сега може да се фалите дека е добро и да кажувате колку е добро. Нова говорница, јас бев тој, што извадов сообщение во Нова Македонија, каде што пишеше дека фирмата која што панисува со горниот пазар отиде во стечај. Вие тоа не сакате да го признаете. Јас бев тој што кажував дека фирмата што наплаќа во новиот Реалноски пазар не е истата фирма што го имаше земено под концесија новиот Реалноски пазар. Вие повторно ме демантиравте. Во еден момент дури председателката ми одземаше зборове да го посетјавате на таа седница. За сега колегата Котевски побара навистина некој да се извини, затоа што можеби по заслуга, или можеби 100% по заслуга на опозицијата, Реалноскиот пазар по горниот дел на Битола е вратен во владение на јавно предпријатие пазар. Човек показатели покажуваат тоа што го покажуваат. Таа е реалност. Вие бевте против и го браневте ставот на градоначалникот Талевски, кој што го имаше подпишано тој штетен договор со Полимер во режија на Бончановски. Бончановски го нема сега тука. Ајде да ме прашаме на друга работа. Тука е директор. Тука е директор, сакам да слуша. Затоа што тој претходниот што беше пред него не го прашав истата работа. Зошто не е даен делот за свидењара, како ли таму се вика во делот на новиот пазар, кој што сега што панисува ангромаркетинг. Зошто се е изземено осем тој простор? Ако тој простор му го даде на јавното предпријатие пазари, ние денески имаме поголема добив кодова, што е прикажано од овие финансиски показатели. Значи, повторно некоја манипулација на Владимир Талевски во режија на Бончановски, со ами на вас, почитувани колеги. Значи, кога ќе биде нешто добро, тогаш ја земате да слувате како вие да сте направиле нешто. Ние кога ќе критикуваме, вие жестоко го правите тоа што пред тоа било донесено. Иако е штетно, иако не е добро. Значи, сега неколку работи сакам на директорот да му напомнам. Че вие сте нов ова јавно предпријатие и се што ќе, кога би зборувал нешто во минато или во некои работи што се случувале, може би се познати, може не би се познати. Меѓутоа, за жал, во тоа јавно предпријатие, директорите ги менува малце на побрзо време, затоа што изгледа така го има земено како заморче, да речем, општината го третира и стави еден, нека поработи неколку месеци, па ќе ставиме друг, континуитет во работата колку има не знам, меѓутоа фактите се такви. На вашиот претходник му кажав во една прилика, тој се му климаше со глава и ништо не направи. Ќе ви кажам и вас. Значи, доколку постои, доколку има можност, така има најверојатно, во идните месеци ребаланс на буџетот на општина Битола да барате повеќе пари за градското пазариште. Ќе ви кажам зошто. Затоа што градските пазари се огледало на овој град. Сите луѓе што влегуваат и излегуваат од градот, одат таму. Дали ќе дојдат во зелениот пазар или мас пазар, или ќе дојдат во градскиот пазар, меѓутоа туристите, странците, намерниците и ненамерниците, тие што сакаат да влезат во Битола и тие што не сакаат, ќе бидат таму. Треба да го видат огледалото на градот, значи тоа наистина треба да биде еден современ пазар. Ова што сега го гледаат граѓаните не личи на пазар. Ние може да се фалиме овде колку што сакаме. Дека кредитот е земен наменски, дека се направи тој павилјон како што се направи, не ќе да влегам во минатото, и не сум што повлаз да кажам кој пред тоа го направи тој претходниот павилјон. Меѓутоа, оно што сега е таму е жалостна слика. Особено пред управната зграда на јавното предпријатие пазари, каде што луѓето не можат пешки да се движат. Доколку има таму врнежи, плочките се поштетени, луѓето пешки не можат да се движат. А да не зборуваме за тие тески што се таму поставени. Тоа е едно популарно, вака имам речено во претходни дискусии, тенеќе мало. Значи, тоа тенеќе мало ќе мора да го реновирате, да го адаптирате, да го поправите, дали долу подот, дали овие теските ќе мора да најдете начин. Тоа е една работа и вториот дел, каде што навистина е катастрофа и морам да ја споменам, влезот од домниот влез од пазарот кој ќе се движиме према запад. Значи, домниот дел каде што се таму камионите. Она навистина е страшна работа. Скал до колена, че не личи на пазар, да видим отворен. Јас се разбирам.
Јас се разбирам. Значи, треба да имате повеќе средства за да можете тоа да одржувате, затоа што таму вас ви треба огромна количина на вода. Тоа го разговаравме на комисија. Вие мора да најдете начин да имате технолошка вода. Со оваа вода, ако ја плаќате на јавното предпријатие водовод, вие не ќе можете да доставите. Ова е само сугестија. Ви кажам, вие сте сега директор, утре дојде, може нема да бидете директор, ќе дојде некој друг, меѓутоа проблемите ќе останат. Нема да се решат. Тоа по тој дел и уште една работа што исто така на комисија да прашав, сточниот пазар. Тоа не е сточен пазар, тоа е една обична ливара таму, една обична нива каде што ниту може да се продава стока, ниту може да се растовари стока, ниту може да се товари. Значи во тој дел оваа власт најавуваше во вашите изборни програми, го имавте бомбастично, Талевски излегваше на пресконференција и кажеше дека ќе прави чудо нешто. Меѓутоа таму од чудо, позитивно чудо, негативно е 3 пати по-негативно колку што изгледаше. Како ќе го дистоцирате? Што ги направите понатаму тие се ваши? Меѓутоа тоа е тоа што не чини во јавно предпријатие пазари. Околу финансиската состојба, рековте дека добивката ќе ја акумулирајте, чувајте и така натаму. Че да не одземам повеќе време, ова само како сугестија, благодарам. И се